Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Осомничениот убиец во киносалата во Колорадо викендов, Джеймс Холмс, ќе остане во затвор до неговото следно појавување пред суд, кога формално ќе биде обвинет. Новите моменти веднаш на почетокот на вестите. Обвинителите вчера кажаа дека размислуваат за барање смртна казна за Холмс, кој наводно уби 12 лица и рани 58 други на полночното прикажување на новиот филм за Бетмен, The Dark Knight Rises. Раководното тело за спорт во американските коледжи изрече серија казни без преседан спрема Универзитетот Пен Стейт заради подфрлање на училиштето да ја запре сексуалната злоупотреба на млади момчиња од еден од неговите тренери, Джери Сандаски, со 60 милиони долари, поништување на сите фудбалски победи за последниве 14 сезони, забрана за одржување постсезонски игри следните 4 години и намален број на школарини што оваа институција може да ги понуди. Републиканскиот кандидат за председател Мит Ромни ја напушта неговата омилена тема економијата и се фокусира на армијата и надворешната политика, што обично се смета за силна страна на актуелниот председател. Денеска Ромни ќе се обрати на Националната конвенција на ветерани од странски војни и тоа доаѓа во предвечерието на неговата посета на неколку клучни сојузници во странство. Во истражување на јавно мислење на New York Times и CBS News покажува дека председателската трка меѓу актуелниот демократски председател Барак Обама и предпоставениот републикански кандидат Мит Ромни е практично изедначена. Ова е точката кога трката доби промена на тонот. Последниве денови стана изразено негативна. Еве што мислиме со тоа. Mitt Romney has used every trick in the book. Where did all the Obama stimulus money go? Изборната кампања главно се води преку медиумите, и тоа со негативни телевизиски спотови насочени против другиот. Oh, beautiful, four spacious skies, four amber waves of grey. Овој спот на Обама вели дека американските компании пренеле работни места во странство за време на раководењето на Ромни со инвестиционата фирма Bain Capital. President Obama, you're killing us out here. To say something like that is not just foolishness, it's insulting to everyone. Кампањата на Ромни го негира тоа и враќа со свој спотови. President Obama attacks success and therefore under President Obama we have less success and I will change that. Мојата со политички реклами оди на сите полиња. Едно од нив, барањето Ромни да ги објави податоците за платени даноци. Ромни вели, нема потреба. Но тоа го става во дефанзива. Се обидува да ја промени темата, отварајќи дебата за постигнувањата на Обама на економски план. Тука Обама е слаб. Неговиот приоритет не е да создаде работни места за вас, туку да го задржи своето. Затоа ќе го загуби. Председателот вака ги загрева своите поддржувачи. I promise you we will finish what we started. Ви ветувам дека ќе го завршиме тоа што го започнавме во 2008. Нема да одиме наназад, ќе одиме напред и ќе победиме. Кампањата на Обама се обидува фокусот да го држи на Ромни неговата историја, вели политичкиот аналитичар Питер Браун од Квинипек. Ова е трка да се дефинира Ромни за американскиот гласач. Обама сака да го прикаже негативно, кампањата на Ромни позитивно. Која кампања ќе заврши подобра работа, ќе победи. Во меѓувреме, со интерес се очекува изборот на Ромни за подпредседателската функција. Многу спекулации, но трката за сега останува парадоксално интересна, но мртва. Марко Блажевски со 19 години е на пат да го оствари својот сон. Настап на еден светски спортски настан, како што се летните Олимписки игри. Од Олимпијадата во Лондон не делат само уште неколку дена. Блажевски и неговиот тим беа на подготовки во Македонија, кога разговаравме со него преку Skype. Прилогот е на Јулија Велковска. Македонскиот олимпиец Марко Блажевски со активно пливање започнал да се занимава уште на 7 годишна возраст. Вели, од првин спортот не му бил интересен, му пречала и студената вода. Но по освојувањето на првиот медал, се влюбил во него. Последниве 5-6 години таа моја желба прерасна во можност да можам да ја представам Македонија на Олимпијадата.
Тој ќе биде македонскиот знаменосец на отварањето. Ќе настапи наредниот ден на 28 јули во трката на 400 метри мешано. Очекувањата, конкуренцијата ќе биде многу добра и најпрво сакам да го подобрам својот најдобар резултат и со тоа да остварам државен рекорд на Македонија, што ќе значи освојување, добивање норма за следната година на светското првенство во Шпанија. Во САД живее веќе 4 години. Го завршил средното образование во Монтерей, Калифорнија, а потоа се запишал на финансии на Универзитетот Вингейт. Од универзитетот ни изјавија дека се работи за одличен спортист и студент со огромен потенцијал, прогласен за спортист на годинава во машка конкуренција. Како последниве 2 години сум на Универзитетот Вингейт, тој се наоѓа во Северна Каролина. Таму сум шампион во NCAA на преворувањето на 400 јарди мешано. И ми се допаѓа животот во Америка, не беше се лесно од почетокот, но се прилагодив на начинот на живот и сум моментално многу среќен. Македонскиот олимпиец не сака да гледа предалеку на наредната олимпијада во Рио де Жанейро 2016, велејќи дека е фокусиран на Лондон. Плановите би ги кроел потоа. Во САД се враќа во август, потенцирајќи дека главна цел му е да го заврши факултетот. Се уште не одлучил дали ќе остане во Шарлот, но би сакал во САД да продолжи и на постдипломски студии. Во неодамнашно интервју во главниот вестник во Северна Каролина, Шарлот Обзервер, Блажевски изјави: «Пресреќен сум. Со ништата на вистина се остваруваат. Тоа е мојата порака до сите спортисти кои тренираат. Секогаш верувајте во она што го сонувате». И додека научниците, политичките лидери и активистите се среќаваат во Вашингтон на 19-тата конференција за СИДА, во близина темата се третира на уметнички начин. Утре ќе зборуваме за почетоците на епидемијата преку јазикот на театарот. Утре во Newsflash. Нормално срце е театарска представа закитена со наградата Тони за третирањето на болеста кога жртвите на СИДАта беа жртви и во општеството. Се за денеска. Јас сум Лилица Китановска, а вие го гледавте Newsflash на Гласот на Америка. Се надеваме ке ни се придружите јутре овде или преку нашата интернет страница glasnaamerika.com или на Facebook. Пријатна вечер.